Јавното предпријатие за државни патишта преку Оглас бара 28 работници да работат на изградба на делници од коридорите 8 и 10Д на место Бехтел и Енка. Јавното предпријатие нуди плати помеѓу 30 и 70 илјади денари за позиции градежен инженер, шофер и координатор на единицата за подготовка на проектот на Огласи кои ќе траат до 22 јануари 2028 година, последниот рок за изградба на делниците од коридорите. Но на Огласот стои дека вработените ќе работат 40 часа неделно, а не како што се бара во предложените измени во Законот за работни односи, 60 часа во една работна недела. Премиерот Димитар Ковачевски пак вели дека и со сегашните законски решенија, со согласност на работникот може да се работи по повеќе од 40 часа. Коридорот 8 ќе почне да се гради и коридорот 8 ќе се изгради и коридорот 10Д. Така да сите оние кои што не сакаат да ја видат државата со модерна инфраструктура, кои што не сакаат државата да ја видат поврзана со земјите од регионот, кои што не сакаат да ја видат државата дел од Европската Унија, за жал ќе мора да ги разочараме дека ќе има и коридор 8 и коридор 10Д. Пратениците од ВМРО-ДПМН пак кои поседуваат безбедносен сертификат побара од Ковачевски да го објави договорот со Бехтел и Енка за изградба на коридорите 8 и 10Д. Заедно со барањето ги доставија и безбедносните сертификати кои му возможуваат пристап до владините документи квалификувани како државна тајна. Очекуваме одговор во најкус можен рок, бидејќи овие 8 предлог закони се даден во скратена постапка. Тоа значи дека за нив процедурата би одела побрзо и ние очекуваме исто така премиерот во најкус можен рок да одговори на барањето и да го достави договорот до пратениците. Во меѓувреме во собранието продолжи комисијата за економски прашања, каде се разгледуваат измените во законот за минерални суровини, во кој се бара да се даде дозвола за ископување на минералните суровини без документи и во рок од 10 дена откако ќе биде доставено барањето, но ископ на суровини 6 месеци откако ќе бидат изградени автопатите. Пратениците од мнозинството го одбија амандманот на ВМРО-ДПМН, во кој се бараше бришење на членот 10, односно да остане актуелното законско решение за издавање на дозволи за ископ. Комисијата за труд и социјална политика пак, која вчера беше закажана и експресно откажана, денеска не се одржа. Во неа се разгледуваат измените на Законот за работни односи, со кој за Бехтел и Енка треба да се дозволи 60 часовна работна недела и работа во недела, ако е блокиран со 1117 амандмани. Овие два закони се дел од пакетот 8 законски измени, кои државата во договорот со Бехтел и Енка се обврзала да ги направи. Договор за кој премиерот Димитар Ковачевски рече дека ќе биде достапен само во јавното обвинителство, но не и на увид на целата јавност.